Ракометарите на Вардар ги започнаа подготовките за новата сезона од Суперлигата, во која Вардар се влегуваат со високи цели како за во Суперлигата, каде ќе атакуваат на титулата, така и на меѓународната ракометна сцена. Вардар со првата прозивка на Владо Недановски и Стојан Чистилов ги започнаа подготовките, откако екипата се собра и го отработи првиот тренинг. Двократниот европски шампион до 26 јули ќе темпира формата во Скопје, а потоа ќе следи преселба во Маврово, каде екипата таму ќе остане до 3 август, пошто ќе се врати во Скопје. Вардар ќе настапи на двата турнири покрај Охридското езеро, односно во Струга, во период од 14 до 17 август, како и во Охрид од 20 до 24 август. Па преку овие турнири Вардар дополнително ќе темпира формата за новата сезона за Суперлигата и за настапот во Лигата на Европа. Како што веќе објавивме, нови имења во Вардар се Томче Стојановски, Ашреф Маргели, Марио Танкос, Младен Крсманич, Мигел Пинто, Дмитро Горига и Ларс Коин. Во следниот период се очекува уште засилувања да пристанат во редовите на Вардар. Минатата сезона Вардар заврши на второто место на табелата со 39 бодови на своето конто, два помалку од шампионот Евроформ Пелистерот Битола. Во новата сезона Суперлигата ќе број 12 наместо 16 екипи, а во истата ќе настапат Евроформ Пелистер, Вардар, Алкалуит, Охрид, Тиквеш, Бутел, Пролет, Струга, Прилеп, Куманово, Повратникот Радовеш и дебитантот Бесинов од Велес.